Na nesreću prilikom koje je stradala sva posada i putnici, među kojima i makedonski predsjednik Boris Trajkovski, utjecala je serija kritičnih propusta, događaja i uvjeta. Direktni uzrok nesreće bilo je spuštanje aviona ispod minimalnog propisanog nivoa. Sovje Zborov je včera započna prilogot na Bosanskata federalna televizija, во кој беа објавени детали од новиот извештај за падот на Кингерот кај Мостар пред 10 години. Објавени се детали за системски пропусти на македонската служба СОЗР и цивилните воздухопловни власти на Македонија, дека една црна кутија не работела и дека не е лоцирана одговорност во СВОР, односно дека тоа не е спомнато во извештајот. Иако првичниот договор беше извештајот да биде објавен од како сите надлежни ќе го добијат, информациите протекоа кога вчера главниот истражител Омер Кулич го предал конечниот извештај до босанскиот министер за транспорт и до босанскиот државен обвинител. Кулич вчера за Канал 5 тврдеше дека се ќе се дознае до сабота кога тој ќе биде во Македонија. Денеска не се јавуваше и се вклучуваше порака на германски јазик. Во Македонската комисија за испитување на воздухопловни инциденти само кратко прокоментираа дека извештајот на федерална телевизија во БиХ е објавен неовластено и парцијално. Новата истрага ја плати македонската држава, а финалниот документ ќе биде објавен деновиве. Босанската телевизија објави дека директна причина за несреќата е спуштање под минималната висина на што предходело. Недоволна, неквалитетна и непотполна подготовка на екипажот за приот и слетување. Игнорирање на информациите од контролата на летање за моменталната метеоролошка ситуација. Погрешно одредување на финалната точка за приот, што довело до предвремен почеток на спуштање. Исклучување на автопилотот во фазата на приот. Недоволна тимска работа меѓу членовите на екипажот. Неодржување на хоризонталниот лет од пилотот и несоодветна реакција од копилотот. Федерална ТВ објави дека пилотите биле сменети 15 дена пред летот, иако експерти кои веќе го виделе првичниот извештај тврда дека тој термин е погрешен и дека пилотите кои управувале со Кингерот на кобниот лет биле одредени 15 часа пред полетувањето. Според извештајот имало индиректни причини за несреќата и сите се најдени во Македонија, во СОЗР, која не се грижала доволно за летачкиот дел, и во воздухопловната агенција, која според извештајот не била стручно, кадровски и организационно подготвена. Авионот според објавеното на федерална телевизија не бил функционален. Црната кутија за бележење на параметрите на летот не работела и не регистрирала ништо, иако на последниот технички преглед на авионот било оценето дека таа е исправна, а не е познато кога престанала да работи. Единствен уред за слетување на Мостарскиот аеродром бил непрецизен, бидејќи во одредена конфигурација на теренот се губел сигналот. И покрај тоа што со ваков уред се работело на Мостарскиот аеродром, контролорите на лет од француската армија, како и СФОР, не биле споменати во извештајот како носители на системска одговорност, пишува во својот извештај Босанската телевизија. Во целиот ТВ извештај не е спомната никаква евентуална индиректна одговорност на босанските воздухопловни власти за несреќата. А не е спомнето ниту тоа дека пилотите изгубиле контакт со кулата на летање во периодот пред да се случи спуштањето на Кингерот под минималната височина, што според овој извештај е главна директна причина за несреќата.